Преле, првенец во новото првенство, прекрасен гол од слободен удар. Одигравте еден тежок меч, пред малку и со тренерот Михајлов разговаравме, во прво полувреме некако се баравте себе си на теренот, но во второто полувреме покажавте дека повеќе ја посакувате победата од Струмичани. Да, хвала на честиткама. И овога, да, била е тешка утакмица, ал цело време смо знали што хоќемо, били смо стрпливи, на крај смо направили тоа што смо хтели. Тоа е тоа. Прекрасен гол, слободен удар, што размислуваше, дали имаш и дилема кој ќе го изведува? Не, јас сам го одмах узо, него сам гледал дали да пуцам преко зида, ал сам на крај одлучил да таму пуцам у негов кут и тоа е тоа што. На крај завршил сретно гол и тоа е тоа. Конечно гол во новото првенство, ќе бидат ли уште голови? Сега кога сам отворио, сега ќе биде 100%. Сега тај трајало и тај први забит, тако да е. Уште еднаш честитки, фала. Фала вама.